Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: седум независни кандидати за градоначалници во општините од истокот. Во општина Пробиштип и актуелниот градоначалник ќе трча за трет мандат. Изборите закажани за 19 октомври. Во завршна фаза реконструкцијата на училишната спортска сала во Основното училиште Тошо Арсов во Штип. Изминатиот период се санираа тоалетите и се уреди училишниот двор. Овој месец треба да започне со реконструкција и спортската сала во Основното училиште Димитар Влахов. Месец септември понатаму останува најскапиот месец во годината. Зимниците, подготовката за училиште, набавката на огревно дрво ги остава граѓаните без денар во џебот. Татко пријавил во полиција дека соседот ја допирал неговата малолетна ќерка и понудил пари за да помине една вечер со него. Се работи на расчистување на случајот. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.